Куманова е домакин на зонските надпревари во футсал за основните и средните училишта. Во училишната спортска сала на Христијан Карпош денеска се одиграа надпреварите меѓу екипите од Кумановското училиште на инфрашери, Јоаким Крчовски од меѓу зоната Крива Паланка Кратово и основното училиште Браќа Миладиновци од меѓу зоната Пробиштип Свети Николе, информира председателот на Обштинскиот сојуз на училишен спорт на Куманово Ивица Ѓоргиевски. Денеска се организира зонски првенства во футсал за основни училишта. За женска категорија се поместени за едната недела. Од сега па понатака во училишниот спорт ќе се одвиват сите зонски натпревари во ракомет, кошарка, одбојка. Ние како град домаќин сме на футсал и за основни и за средни училишта. За средни училишта се организираат во Перонаков. Во изминатиот период што беше пред коронава, се организира надпревари во Лига систем на надпревари. Тоа е секој со секого, меѓутоа двокружен турнир. Ова година, поради корона, значи малку има рестрикција во тој однос и се игра еден турнир секој со секого. Од Обштинскиот сојуз на училишен спорт вела дека зонските надпреварувања во футсал женска категорија ќе бидат одиграни наредната седмица. Инаку се планира зонските надпреварувања во сите спортови да завршат до нова година, а потоа следуваат регионалните и државните надпревари. Освен надпреварите за 8 и 9 одделение и за средношколците, после нова година се планирани и надпревари за 6 и 7 одделение и тоа од обштинско ниво до државно ниво. И веќе после нова година очекуваме да се спуштиме и во нижите одделенија од прво до четврто одделение. Веќе има изготвена и програма преку Федерација на училишен спорт на Македонија, каде што ќе имаме надпревари во штафетни игри, игри без граници, а планирани се и надпревари во мини одбојка, мини кошарка, мини ракомет и мини фудбал. Иако ковид-пандемијата влијаеше врз психофизичкиот развој на учениците, сепак во Кумановските училишта има многу талентирани деца, кои што во иднина ќе продолжат професионално да се бават со некоја од спортските дисциплини, посочуваат од училишниот спорт.